Во центарот на Скопје спомен обележје е отворено на 1 јули 1988 година, посветено на мајчинската љубов кон прогонетите и разделени чеда. Оваа фотографија останува архивирана, бидејќи истата оваа слика денес е целосно непостоечка на самиот споменик спроти Законодавниот дом. 80 години од почетокот на граѓанската војна во Грција и 78 години од прогонството на деца Македонци од Егејскиот дел. Киро Ваков Петре, протеран од Егејскиот дел на Македонија преку прилепското село Браилово, право во Војводина, денес живее во Прилеп и се присети на егзодусот за кој вели никогаш да не се повтори. Но во сеќавања му останала една болна приказна која, вели, ја раскажал и на своите деца, за да бидат свесни како не треба да се однесуваат со останатите со кои делат парче земја. Од Прилеп сме преселени со воз, транспортен воз, тогаш немаше овие модерните возови, во вагони по 20, 30 души до Војводина, местото се вика Гаково. Таму имаше собирен центар, таму не сместија, ни дадоа куќи. Е, таму веќе почнав да распознавам како растев, на пример, па таму се уклучив на седмата година на училиште. 6 години живеевме во Војводина, во Гаково, и бидејќи настана некоја си политичка ситуација, наводно ќе се отворат границите за Егејска Македонија, тој народ да си се врати во своите домови. Меѓутоа, таа остана фалш идеја на некого, можеби намерно и така беше протурено, и оттаму сиот народ си дојде во Македонија. Слична е и приказната со Стојан Димков, кој вели имал среќа што можел денес да ја прераскаже приказната која ја просведочил за време на егзодусот, но и потоа. Раскажа дека тоа според него бил почеток на последниот чин од етничкото чистење на делот од Македонија и тој вели никогаш да не се повтори. Желбата беше да се вратиме ние, не ни дава во Грција да одиме во нашето село Пожарско. Тоа беше строго забрането. Фашистите од Грција ни направија големо зло на нас. Не хтеа да чујат Македонец, и ако не слушат мајка ми и татко ми да зборат македонски дома, одма Грците слушат на џамот и приведуваат во затвор. Ние сме истегнале најголема тортура во човештвото што постои. Веќе мина многу време, многу години, ќе зборам се од Гаково. Тука од одборот од Гаково ќе не враќат назад не во Грција, него во Македонија, каде сме сега. Те во Македонија, дека има две планини големи, дека тече река и големо поле, да мојата фамилија работи земјоделие да преживее. И вие тука, како ќе биде, во село Зрновци, Кочанско. И денеска, децата бегалци од Егејска Македонија се сеќаваат на протерувањето на македонското население и целата таа голгота низ која поминале. Разделени од своите најблиски, одејќи во непознато, секој ден од животот им бил вистинска борба и копнеж по родниот крај.